враќаме во студиото. I'm a workman. Не знам што сте вие, најверојатно веќе вашето работно време завршили, можеби само што започнува. Наша денешна тема неколку пати напоменав и повторно ќе напоменам, се изворните шарпланинци. Гости се претседателот на Сдруженијето за заштита на шарпланинецот или македонскиот клуб Шарпланинец, господинот Владимир Сегуловски. Добро дојдовте. Добро ве најдов. И госпогицата Атанасовска Катерина, дел од стручната комисија на клубот. Добро дојдовте на вас. Добро ве најдов. Ајде да почнеме од почеток. Нема стандардно како сите што прават со дамите. Јас ќе почнам со посилниот пол, односно со мажите. Верувам дека и подобро ќе биде кога се работи за шарпланинците, господинот Владимир. Да почнеме од тоа каде потекнува шарпланинецот, пред да започнеме со вашето здружение. Што работи, како работи, зашто работи? Ова е многу интересно прашање. А неверојатно е што во Македонија го поставуваат луѓето. Шарпланинецот потекне баш од овде. Така. Баш од овие краеви овако. Тоа прашање секогаш би било интересно кога ќе постават некои, нарочито кога гледаат шетате шарпланинеци ве прашуваат што која раса е ова. А пазете, на еден денар еталон мерка на оваа држава која се вика Македонија е шарпланинецот. Зошто тоа не се знае доволно? Зошто тоа не е распространето од јавноста? Обично сакаме да се пресвоиме ние. И што е наше, што не е? Видете, во секој случај никој нема право да присвојува нешто античко. Тоа е припаѓа на сите. Така. Затоа што овие народи се мешале со генерации така како луѓето, така и животните. Така. Така да го има сегдек. На Балканот се подразбира. Али матичната земја, најцентралниот дел на Македонија, баш овој дел што останал нашиот, е највисокиот дел од Балканот. Највисоките планини се баш овдека. Вие у Шумадија немате такви планини, немате на Косово. Так. Немате ова. Тоа е тоа. Ќе прашам, ајде со нашата дама Катерина. Што е тоа шарпланинец и како би требало тој да биде? Па ќе се надоврзете со господинот. Владимир Подоцна. Така, значи, најпрво, сепак сакам да ја поздравам телевизијата, вашиот ентузијазам, кој е паралелен со нашиот ентузијазам како клуб за заштита на шарпланинецот. Благодарам за постапиното во секое време. Време и место во етерот. Значи, шарпланинецот е овчарско куче, е работно куче, кое треба да биде значи способно да си ја заврши работата на теренот, така, да ги одбрани овците пред се, односно стадата, за тоа што нашите предци, знаете, дека се стучари и тој начин на живење доскоро бил еден од главните стопански гранки во Македонија. Значи, тоа е работно куче кое на некој начин сме го превзимале од природата заради тоа што самата раса на ова овчарско куче е искалена од условите кои се наоѓаат тука како релефот на планините, така и природните услови, непогоди и погоди кои се наоѓаат тука, како и присуството на дивечот кој со кој се соочуваат нашите стада. Така. Оттаму тоа не е само едно припитомена раса на кучиња, туку е нешто измеѓу диво животно и питомо животно. Така. И неговиот идентитет може да така баш се спореди со идентитетот на дивите животни кои се може да се каже дека е еден вид на животно кое е во изумирање заради тоа што како што знаеме упаднат е случарскиот фонд во Македонија, исто така комерцијализирано е одгледувањето на шарпланинецот во Македонија. Многу одгледувачи сакаат да го измешаат нашето овчарско куче со други раси на кучиња за да добијат нешто според нив по-репрезентативно и со тоа се губи генетскиот
предиспозит. Да, на вистинскиот шарпанинец. И тоа е нешто со кое ние се буриме како дружиње за заштита на шарпанинецот. Господине Владимир, да се надобрзете, верувам. Така па вак, основната цел кога формирахме друштвото беше баз това. Не шарпанинецот да го гледаме онако како што го кажува стандардот или званичната кинологија и ова, него. Љубовта кон него. Така. Мене ми се допаѓаше многу еден амерички председател, сигурно го знаете, Џон Кенеди, кој каже еднаш не што државата нас ќе ни даде, него време е да се прашаме што ние ќе направиме за нејзи. Од таа гледна точка и поаѓајќи од тоа го формиравме ова друштво. Како да му помогнем на Шарпанинецот? Во стандардот ни дека не пише ни дека е најубав, ни дека е најголем, ни дека е оваков, ни дека не стои тоа. А ние луѓето тоа го правиме. Комерцијалната работа го прави тоа. Така. Жалосно е што Сточарскиот, како што Кате истакна, попадна Сточарскиот фонд и он не живе во својот природен ауреол. Да, биде со стоката, да ја чува стоката, да ја брани стоката. Кај што е најдобар, кај што не му треба ни обука. Тоа генетски го носи со генерација. Така. И по историјата, она што рековте вие преска, што правевме муавет околу тоа, дали од каде потекнуе, да, Аристотел во трети век пред наша ера напишал две книги, една за животните, друга за лилиите. И он ги споминал, Лакедомонскиот, Епирскиот молос и Критскиот молос. Значи, пак е Балканот. Так. Значи, тоа му е неговиот природен ауреол. Затоа го формиравме друштвото, за да на некој начин му помогнеме на тоа, на тоа, тој пес да живее во природна средина со природно свое окружение. Затоа не е само не сме само ние, потребно е тука и многу повеќе кои треба да учествуваат во тој туие проекти за да се зголеми овакво. Условите за сточарство во Македонија се фантастични. Така. Познатиот филозоф и професор доктор Ферид Мукич во неговото дело Штитот злато кажал дека оваа раса на кучиња всушност ги опишувала со сите нивни маки и страдања. При тоа, дали може ви еден раскажете нешто подетално околу истото? Па видете да ви кажам, тачно е, маки и страдања има на планина, тешки се условите кога се живее со стока. Стучарите, затоа и ги нема, се помалци, помалци ги има и тоа. И он так, али он таму е среќен. Он не е среќен кој е домашно мезимче, кој живее во градот, кој го држите на ланец или во кафес. Он е среќен таму кај што е, го прави она што најубаво го знае. Него условите таму не му се толку тешки, иако е тежок животот самиот по себе. Меѓувремено, иве, ќе погледнем и дел од фотографиите, па да објасниме кое, што е, како е, каде е ова сликано. Ова е на минатогодишната, значи минатогодишниот кинолошки настан кој го организиравме за прв пат во Крушево. Беше домакин на град Крушево, така. Господинот Славен Ристовски исто така. И оваа година исто така ќе ја повториме нели таа манифестација таму. Така. Еве Шарпланинец. Верувам дека да, меѓувремено се разликуваат да, во изглед. Гор. Јас ќе ви кажам, тоа е од мојата одледувачница, иначе мојата одледувачница има презиме што би рекле ние луѓето. Така. Он е гор од Свети Пантелемон. Пошто така се води одледувачницата. Така. И по тоа име и еден прекрасен перц кој е потомок на еден од легендарните песови, 12 легендарни по Ферид Мукич на сите времија. Еден смешко, тоа е неговиот татко. Најумилено, некој ќе издвоите, колку што Шарпланинци до сега вие имате изчувано и изгледано што се вика? Има ли бројка? Па вака, јас ќе ви кажам дека активно сум се бавил со тоа со 30-тина години. 30-тина години, рачунете дека на само два месеци носи кучка, израчунете колку години би било тоа и колку генерации. Так. Не би можел ни самиот да кажам, тоа се илјадници генерации. Фино би било кога и они би се нашто, видете да ви кажам, исто колка и луѓето, така и ке животните. Потпуно исто. Најсретни сте кога го работите оно што го сакате.
Шарпланијецот е најстрегијен кој е на планине, кој работи со овци. И кој го чува стадото од дивечот и оваквата работа. Така да, него тоа не му е тешко. Он е пресреќен од тие услови, ако се лоши. Така. Каде вие ги чувате вашите шарпланици? А јас веќе некое време од кога се пензионирав и така престанав активно да ги чувам и ова. Али мојата лоза на шарпланици, што би рекло, она линија која сум ја држал ја, преку смешко, тоа се ведено од најпознатите, кај што ги има сите најпознати песови од оние 12 легендарни во нивната крв, ја предадов на Кати и на Гоце, па они ја продужија натака и развиваат и така. Нема мој кучи, не разбирате? Тие се наши, тие се заедничи. Да, господинат имаше огледувачница близу Свети Пантелеймон, на Водна. Во еден прекрасен амбиент, нели кучињата беа баш така во планината, со секојдневните плушетки така, но сепак заслужува да се пензионира конечно. Да, ние превземаме понатаму и сите наши членови кои баш така со голем ентузијазам се грижат за тоа да обстане барем дел од популацијата во чиста крв на шарпланинецот, сред тоа што, како што напоменав, многу луѓе дали од недоволна информираност или пак од желба да се збогатат, ги измеша комерцијализира нашите со други раси, што е навистина погубно, особено сега кога заради, рековме, социо-економските обштиствени состојби во државата и онака е намален бројот на популацијата на шарпланинецот. Така. Еве, гледаме веќе и фотографии каде што верувам дека шарпланинецот најубаво се чувствува. Колку често правите вакви излети, колку често одите на планине со шарпланинците, верувам порано многу почесто од сега. Да ги на шетање што се вели, се дружите ли, правите ли некои активности? Ако чувате еден шарпланинец, онда шетате најмалце два пати дневно. Мора да го изнесете него, заради тоа и вие шетате со него. Од каде сила? И по планини ова. Многу кратко прашање. Јас, да ви кажам, јас сум роден од Скопје. Роден сум во Скопје, го сакам Скопје, али во Скопје вегетирам, а на планина живеам. Нешто слично кој шарпланинецот и оно сака да биде со луѓето, али не го сака градот толку, ја сака планината. Так. Така и јас. Овие ваши стори што ни ги раскажавте, многу се поврзуваат со оние приказни што на времето сме ги слушале или како деца и децата се уште ги слушаат, верувам. Како Хајди и така натаму, но меѓувремено кога се опрашање шарпланинците се поврзуваат и многу други и митови, и приказни, и истории и вистини, и невистини. Нешто од ваше лично искуство ќе ни споделите ли? Па има многу такви случаи, догодоштини и ова се препричаваат се и со генерации Ферет има многу од тие напишано и публицирано и издадено. Не само он, тука и Мишо Ренджов, кој напишал многу песни за шарпланинците. Например, за Бели ја напиша, за Белчо ја напиша таа песмата и така. Има многу приказки, а и многу так. Легенд. Так. Секоја приказка се прави овакото. Така да... конкретно во момент не би можел да се сетам на некоја посебна така да го доставиле таква работа и остана. А иначе има им стварно има повеќе од тоа, на пример, као за Цари од Љуботенско, као за Карабаш од Палатица. Тоа се легендарни песои кои влегле во ваквото, за Бели факултет. Песои кои го надминале своето време и кои влегле во легендата. Така. Зашто се во легенда влезени? Затоа што едноставно оние овчарите кои зборуваат за нив и кои прават муабет за тоа, за нив нивното живење го поредуваат кој еталон мерка за време. Така. Секогаш кога прашуваат кога се деси таа работа, што се деси ли ова, они вика па кога беше тоа, пред Белиот, за време Белиот или после Белиот. Така. Значи он постанал веќе еталон мерка. Значи шарпланинецот е искорски врзан со овој народ. Така. Разбира се, ова.
Верувам, јас ве разбирам, верувам и мојата публика, односно денеска нашата публика не разбира, веќе сме на крајот од ова гостување, имаме само околу 30 секунди да напоминеме за настанот што се случува токму сега. Тоа во блиска иднина. Така, значи на 3 април, а тоа е недела ден, ве покануваме на нашата изложба во Крушево, како што спомнав предходно, минатата година имавме, одлично поумина, ќе биде многу интересно, ќе има одлични примероци на Шопанинецот, така што би препорачала, ако се заинтересирани нашите гледачи, да верувам дека се дојдат и да не посетат. Така, ви благодарам за вашето денешно гостување. Благодарам на вас. Чест. Благодарам уште еднаш. Веќе сме на крајот од денешното издание. Многу прашања, многу малку време. Се гледаме утре во точно 14 часот и 5 минути, а секако не заборавајте, запишете се на подсетник да го посетите и овој настан. Екипата на телевизија 21 ќе биде таму. Пријатно.